Дишењето ни е соучесник и додека сме будни и додека спиме. Сите знаеме дека без храна можеме да преживееме некое време, без вода, неколку дена, но без дишење, само неколку минути. И покрај тоа, многу луѓе не се свесни колку е клучно правилното дишење за нашето психичко и физичко здравје, како и за нашата ефикасност. Дишењето е уникатно помеѓу функциите на нашето тело и мозок, бидејќи се наоѓа на границата на нашето свесно и подсвесно однесување. Во секој момент можеме свесно да преземеме контрола над тоа како дишеме, што е необична карактеристика на нашиот мозок. Променувајќи го нашиот образец на дишење, брзо можеме да влијаеме на тоа што нашиот мозок е способен да направи. Например, за време на вдишување сме подобри во учење и запаметување информации отколку за време на издишување. Дишењето исто така е клучно за нашата умска и физичка работа. Дишењето не е само процес кој е необходен за живот, туку и алатка која можеме да ја користиме за подобрување на нашето здравје, ефикасност и квалитет на живот. Со денешното обучување ќе научите како да го искористите овој потенцијал максимално. Кога сте близко до нивото на морето, воздухот е доста густ, што значи дека во него има многу кислород. Но кога се искачуваме на поголеми височини, воздухот станува потенок, што значи дека има помалку кислород за вдишување. Ова е причина поради која можеме да чувствуваме потешкоти со дишењето на големи височини. Оваа појава е позната како висинска хипоксија и може да предизвика многу непријатни симптоми, како вртоглавици, гадење, губење на апетит, главоболка и потешкоти со дишењето. Во крајни случаи може да доведе до сериозни состојби, како оток на плуќата или оток на мозокот. Сепак, телото има способност да се прилагоди на овие услови преку процес наречен аклиматизација. Аклиматизацијата е начинот на кој телото се прилагодува на намалената количина на кислород на големи височини. Како дел од овој процес, телото почнува да произведува повеќе црвени крвни клетки, кои се одговорни за пренесување на кислородот до различни делови на телото. Дополнително, телото почнува да произведува и повеќе хемоглобин, протеин кој им помага на црвените крвни клетки да пренесуваат кислород. Овие промени му помагаат на телото подобро да се справи со помалата количина на достапен кислород. Сепак, аклиматизацијата не е веднашен процес. Може да трае од неколку дена до неколку недели, во зависност од индивидуалната физичка состојба и височината на која се наоѓате. Затоа е важно да си дадете време да се прилагодите на новите услови, пред да преземете било какви интензивни физички активности на големи височини. Вредно е да се забележи дека на големи височини, иако има намалена количина на достапен кислород, сепак мораме да одржуваме соодветен ниво на јаглерод диоксид во нашето тело. Како што предходно го дискутиравме, јаглерод диоксидот е клучен за процесот на дишење, бидејќи помага во освободувањето на кислородот од хемоглобинот. Сепак, на големи висини, природна реакција на телото е забрзувањето на дишењето, што води до испуштање на поголемо количество јаглерод диоксид. Оваа појава, позната како хипервентилација, може да води до состојба наречена хипокапнија, односно премногу низок ниво на јаглерод диоксид во крвта. За да се спречи ова, телото воведува механизам наречен периодично дишење. Ова е циклус во кој дишењето се забрзува, а потоа се успорува, што овозможува одржување на соодветен ниво на јаглерод диоксид во телото. Знаеме дека нашето дишење влијае врз возбудливоста на мозокот и како прекумерната хипервентилација може да влијае врз нашите познавачки способности. Сега ајде да се фокусираме на оптималниот модел на дишење и како тоа може да влијае врз нашето здравје и функциите на мозокот. Првата работа што треба да ја помниме е дека правилното дишење треба да се врши низ носот. Носот обезбедува природен отпор, кој ни присилува да дишеме подлабоко, овозможувајќи ни да испорачаме поголема количина кислород во нашето тело. Прец, подолгите издишувања помагаат во одржувањето на соодветна рамнотежа на јаглерод диоксид во нашиот систем. Ова знаење е необходно за одржување на оптималната возбудливост на мозокот. Второто клучно прашање се паузите помеѓу дишењата.
И ако имаме мозочен център, познат како Преботцингеров комплекс, кој го контролира нашето вдишување и издишување, нема директна контрола врз паузите помеѓу дишењата. Ние, како свесни суштества, мораме да примениме самоконтрола и способноста да обрнеме внимание на нашите дишења за да го оптимизираме овој аспект на нашето дишење. Разбирањето и практикувањето на правилниот модел на дишење има моќен влијание врз нашата способност за фокусирање, учење и обработка на информации, како и врз нашето општо чувство и здравје. Исто така, тоа може да помогне во намалувањето на стресот и анксиозноста, што често е поврзано со прекомерното дишење или хипервентилација. Големиот дел од техниките за дишење вклучуваат дишење кое е подолго и интензивно отколку вдишењето. Секако, некои практики, како што е дишењето на Вим Хоф, вклучуваат алтернирано, интензивно дишење и издишење, но тука постои принцип дека издишењето е подолго и интензивно отколку вдишењето. Ова напомнува на принципот на работа на механизмот во механичките часовници, кој обезбедува рамномерна работа на часовникот без разлика на промените во околината. Исто така работи и нашиот дихателен систем, без разлика на интензитетот на дишењето, секогаш стреми кон тоа да издишењето биде подолго и подлабоко отколку вдишењето. Затоа е толку важно да го разбереме овој принцип, бидејќи тоа овозможува ефективна манипулација со нашиот стрес и емоции. Ако ја примениме оваа знаење во пракса, можеме да влијаеме врз нашето емоционално состојба преку контрола на нашето дишење. Например, ако сме под стрес и сакаме да се успокоиме, треба да се фокусираме на продолжување и подлабоко дишење. На овој начин ќе можеме да го успориме нашето срце во куцање и да го внесеме нашето тело во состојба на релаксација. Од друга страна, ако сме сонливи или се чувствуваме тешки, треба да се фокусираме на интензивно и долго вдишување. На овој начин ќе го забрзаме нашето биење на срцето, ќе ја зголемиме нашата будност и ќе го стимулираме нашето тело за акција. Дополнително важно е да се разбере дека тука не станува збор само за должината на издишувањето во споредба со вдишувањето, туку и за силата со која тоа го правиме. Значи, ако сакаме да се успокоиме, треба да издишуваме подолго и интензивно, а ако сакаме да се стимулираме, треба да вдишуваме подолго и интензивно. Заклучувајки, разбирањето на принципот дека издишувањето е подолго и интензивно од вдишувањето, ни овозможува ефективно манипулирање со нашиот ниво на стрес и емоции преку контрола на нашето дишење. Затоа дишателните техники, како оние кои ги разгледавме денес, се толку важни за нашето здравје и самочувствување. Повеќето од нас активно вдишуваат, но издишуваат воздух пасивно. Дозволуваме на воздухот да излегува од нас автоматски, во било која брзина. Ова е грешка. За да добиеме полна контрола над нашето дишење, мораме да научиме активно да издишуваме. Тоа значи дека мораме активно да ги опуштаме прсната преграда и меѓуребрните мускули во градната коска за време на издишувањето. На овој начин можеме брзо да преземеме контрола над нашата пулсација. Ако чувствувате дека вашето срце премногу се забрзува, можете да се користите од техниката на долгото, активно издишување. Тоа ќе ви овозможи да го успорите вашето биење на срцето. Оваа техника е особено корисна за луѓето со силна интерцептивна свест, кои можат лесно да осетат што се случува во нивното тело. Но, не само пулсот може да се контролира со дишење. Сега да разгледаме нешто што секој од нас го искусил барем еднаш во животот, кекање. Кекањето е резултат на спазам на дишниот нерв, кој еманира од вратниот регион. Ова обично е непријатно, а понекогаш и болно искуство. Но насреќа, со разбирањето што предизвикува кекање, можеме да научиме едноставен начин за негово запирање. Веројатно сте веќе пробале различни методи, како например дишење во плик или пиење вода. Иако овие техники понекогаш можат да ни донесат некое олеснување, постои поефикасен начин. Се што треба да направите е да направите три поредни вдишувања, независно колку кратки можат да бидат, и потоа задржите го дишењето околу 15 до 20 секунди и споро издишете.
Овој пристап предизвикува прекомерно стимулирање на диафрагмалниот нерв, што подоцна резултира со хиперполаризација и невозможност за повторно активирање во некое време. Друга техника, позната како циклична хипервентилација, се состои од изведување на околу 25 брзи, длабоки вдишувања преку носот, а потоа следи пасивно или активно издишување, обично преку устата. Овој метод значително зголемува нивото на автономно возбудување, особено ослободувајќи адреналин од надбубрежните жлезди и помагајќи ни да се справиме подобро со стресот. Запомнете, контролирањето на дишењето не се однесува само на контролирање на пулсот или престанување на заканката. Тоа е моќен алатка која ни овозможува да подобриме нашето самочувство, да намалиме стресот и да подобриме општото квалитет на животот. Нашето тело и мозок се изградени така што при вдишувањето сме подготвени за присуство и брзина во реагирањето. При издишувањето, пак, сме во состојба на опуштање и нашата реакција е малку помалку спора. Може би ова изгледа како мала детал, но кога ќе земеме предвид комплицираните ситуации што бараат брзи одлуки или кога одеднаш ќе се сретнеме со закана, тие милисекунди можат вистински да бидат од значење. Например, возачите во Формула 1 или пилотите на ловци често се обучуваат да вдишуваат воздух во ситуации што бараат брза реакција. Оваа реакција потоа автоматски се предизвикува во кризни ситуации. Разбирањето на тоа како дишењето влијае врз нашата присутност и реакција на околината не е само интересно, туку и клучно за развој на вештини кои ќе ни помогнат да се справиме подобро со стресот, концентрацијата и емоционалните прашања. Уште еден аспект што вреди да се земе во предвид е дишењето за време на спиење. Истражувањата покажуваат дека различните фази на спиење се поврзани со различни шаблони на дишење. Во фазата на REM спиење, кога обично имаме најинтензивни соништа, нашето дишење станува нерегуларно и забрзува, додека при длабоко спиење дишиме споро и редовно. Разбирањето на шаблоните на дишење за време на спиење може да ни помогне подобро да го разбереме како функционира нашиот мозок за време на различните фази на спиење. Освен тоа, редовното, длабоко дишење може да ни помогне да се релаксираме и да помогнеме во заспивањето. Ова се само неколку од многуте начини на кои дишењето влијае на нашиот мозок и тело. Како што можете да видите, тоа е многу посебна и заинтересирана тема од тоа што може да изгледа на прв поглед. Затоа ги поттикнувам сите да продолжат да го истражуваат оваа тема и да ги искусат влијанието на различни техники на дишење на различни аспекти на нашиот живот. Запомни, доколку не зборуваш, не јадеш, не вежбаш или не изведуваш друга активност што бара промена во шаблонот на дишење, треба да стремиме кон дишење преку носот, а не преку устата. Ова е поврзано со поголемото отпорност на дишењето преку носот, за кој предходно разговаравме. Ова зголемување дозволува поголема, а не помала инфлација на белите дробови. Дополнително, дишењето преку нос го загрева и освежува воздухот што влегува во нашите белите дробови, што е посебно корисно за здравјето на дихалките од дишењето преку устата. Тешкото дишење преку устата или просто дишењето преку устата може да биде доста штетно за некои функции на дихалките на белите дробови. Треба да се забележи дека ова не значи дека не треба да сила дишаме преку устата при трчање, спринт или интензивна физичка активност. Меѓутоа, не сакаме дишењето преку устата да стане наш постојан шаблон. Најдобриот шаблон на дишење е дишењето преку носот. Друг аспект на дишењето преку носот, кој е многу корисен, е тоа што се произведува азотоксид во носните канали. Ова е газ кој може да предизвика опуштање на глатките мускули, што не само што се поврзани со крвните садови на носот, туку и со мозокот и сите ткива во нашето тело. Затоа, дишењето преку носот е одлично кога сакаме да ги олесниме проблемите со носот. Кога носот е запушен, повеќето луѓе дишат преку устата. Меѓутоа, се испоставува дека дишењето преку носот овозможува проширување на крвните садови, поголем проток на крв, проширување на носните канали и доставување на азотоксид до сите ткива во нашето тело. Ова, пак, овозможува подобро снабдување со хранливи материи и отстранување на јаглен диоксид и други отпадни материи од ткивата.
Дишението преку носот има и влијание на нашиот надворешен изглед. Кога луѓето дишат преку устата, се забележува издолжување на вилицата, падање на клептите и промени во структурата на вилицата, што не е естетски предност. Среќом, кога луѓето почнуваат да дишат преку носот, настануваат многу корисни промени, како повисоки обрви, истакнати образи, подобрување на структурата на вилицата и забите. Благодарам за вашата внимание. Филмот е софинансиран од Европската Унија.